Стратегијата на Министерството за здравство за дисперзија на делот за весниците, која имаше за цел решавање на долгогодишниот проблем на жителите на Кисела вода со Центарот за зависности, го прелеа незадоволството и низ другите скопски општини. По аеродромци на протест излегоа и жителите на Ченто. Граѓаните велат дека немаат ништо против овие лица да се лекуваат, но дека местото за такво нешто не е клиниката во нивната населба, каде има училишта и градинки. Ние немаме против луѓето што земат метадон, но тука има школа, тука има градинки, значи ние сме против таа одлука на Министерство за здравство, значи да се направи тука пункт за делење на метадон. И тоа е болест, треба се да се лечи, ама не овдека, не во ова населено место. Значи стварно е жално, жално е ова што се случува. Жално е, не викам дека не, ама нека се лечат на друго место, некаде во некој објект, периферија. Тие деца навистина треба да се лечат. Немам против, ама не ова наш амбулант одека, одека еве го позади нас пазаре, па школа има, другото школа има, третото школа погоре има. А за воја срамот одека, има ги у собрание нека решат, има зграда негде нека направат, место населено место одека, не би требало. На друго место би требало да направат, не овдека. Проблем според жителите на Ченто е и раздвиженоста во овој дел од населбата, со оглед на тоа што клиниката е спротивта мощниот пазар. Тие велат дека пензионерите често се жртва на грабежи од зависниците, кои според нивните зборови и без отворањето на нови центар, биле проблем и досега во оваа населба. Жално е за децата што се движат. Еве јас лично, но сам внуци, се враќам за пензионерите. Знаете ли колку случаи има излегува од банка, доаѓа ги лажат, ги манипулираат пензионерите, им ги зимат, а тек тогаш, значи до сега зборувам, а од сега натака, нели е срамно и жално? Зар нема објекти напуштени надвор од населението да го решат тоа? Има институции што треба да мислат, зар ние треба да мислиме? Ние не треба да мислиме, ние не сме платени за тоа. Иако незадоволството кај граѓаните е големо, пред се поради тоа што новите центри се во населени места, меѓу училиште и градинки, Венко Филипче вели дека ваквото решение е целосно решавање на проблемите. Дисперзија воопшто не значи преселување на тој проблем на повеќе места, туку целосно решавање на сите проблеми што се однесува на давањето на ваков тип терапија и едноставно начинот на лекување на овие пациенти. Проблемот со Центарот за зависници први го актуализираа жителите на Кисела вода, кои поради расфралните шприцеви и игли излегоа на протест и побараа дислокација на објектот од нивната населба. Нивното незадоволство го донесе првото решение на Министерот за здравство, Венко Филипче. Најавена беше преселба во објект во Општина Гази Баба, но овој план преку ноќ пропадна. Откако граѓаните излегоа на протест против предлогот центарот да биде сместен во поранешната менза на фабриката Металски завод Тито. Најновото решение на здравствените власти е од септември да спроведат дисперзија на зависниците низ повеќе здравствени установи, и тоа во поликлиниката Јане Сандански, во населба Ченто, Бардовци и во градската општа болница 8 септември во Карпош.